Ајде, Сара. Не, Сврти се, почнуваме со снимање. не може си го користам правото на протест и изразувам граѓанска непослушност. А ако вие сакате да знаете што е тоа, само проследите ги следните 3 минути. Граѓанската непослушност е право на граѓаните да бидат непослушни кон државата и нејзините органи. За да не се сватиме погрешно, да се дообјасниме. Таа се применува во случаеви кога некоја неправда станува закон, па така, неправдата во тој закон им дава право на граѓаните да активираат непослушноста и мирно и обединето да излезат и да ја покажат. Од тука доаѓа познатата изрека: кога неправото станува закон, непослушноста станува должност. Кога се активира граѓанската непослушност? Државата не е совршен човек, ниту некое мистериозно суштество. Државата, тоа е собранието или парламентот, е збир на луѓе кои можат да направат грешки при носењето на законите. Во тие случаеви, граѓанската непослушност се јавува како гума на грешката. Махатма Ганди го воведи ненасилството кај граѓанската непослушност како основен услов за успехот на еден протест. Роза Паркс е првата црна жена која одби да ги почитува законите за дискриминација на црните луѓе. Мартин Лутер Кинг, преку своите повици за ненасилство и правда, успеа да мобилизира огромен број на луѓе да излезат на улиците и како резултат на тоа се избриша законите кои дозволуваат дискриминација на црнците. Македонските студенти успеа да го стават во мирување законот за високо образование. Ајде да не одиме многу далеку и да видиме што се случува моментално со македонската граѓанска непослушност. Кај нас, председателот на државата реши да ги аболицира сите политичари, а со тоа Македонија влезе во криза, бидејќи уставот и законите треба да важат за сите подеднакво, а не да важат само за едни граѓани, а оние граѓани кои по некое случајно станале политичари, за нив да не важат законите. Тоа е исто како, на пример, во вашиот клас сигурно гласате председател, заменик, благајник, секретар на класот и тоа се вика класно раководство. Е сега, еден ден сте направиле некаква си белја цел клас и сите се плашите од казната и не знаете што ќе се случи. Како и дали ќе бидете казнети? Дали ќе ги повикаат вашите родители на родителска школа? Дали вас ќе ве носат на советување кај педагогот? И така, додека се грижите за вас, директорот на училиштето влегува во училница и ви информира дека сите ќе бидат казнети, ќе биде намалено поведение, ќе бидат повикани родители, ќе одат на советување сите кај педагогот. И кај оваа реченица, директорот прави пауза, зема воздух и вика: сите освен класното раководство. Нормално, тогаш кај сите ќе се јави револт, бидејќи пред вашите очи се случува неправда. А на човек не му е сеедно кога се случува неправда. Ете зошто има граѓанска непослушност во Македонија. Бидејќи председателот на државата одлучил дека ќе ги помилува политичарите кои се товарат за големи криминали со многу пари. За нив нема да важат законите, а за другите ќе важат и ќе одат во затвор, макар и да украле 150 кебапи. Но, за една граѓанска непослушност да биде успешна, е потребно истата да биде ненасилна и мирна, но и масовна. Насилните граѓански непослушности може да бидат исто успешни, но не се препорачливи. Малолетни лица смеат да присуствуваат на протести и практикување на граѓанска непослушност во присуство на родител или старател. За подетелна информација околу одењето на протести или практикувањето на граѓанска непослушност, заложително прочитајте Уставот и законите на Република Македонија или советувајте се со вашиот матичен адвокат.